Мермерниот комбинат од Прилеп донираше најсовремен коронарен стрес тест апарат за Општата болница во Прилеп. Поради немањето на ваков апарат, оваа метода повеќе од 10 години не се користеше во прилепската болница и пациентите беа препраќани во другите градови. Значи, продолжуваме понатаму за болницата, ќе даваме максимум за да ги опремиме сите одделенија. Дел, значи, ќе ги опремуваме со донации, дел ги опремуваме со сопствени средства, дел ги добиваме преку Министерството за здравство и фондот. Се со цел, значи, болницата да го фаќа трендот со модерното здравство. This cutting edge equipment that we will donate will directly enhance the hospital's ability to identify cardiovascular issues, often before they become life-threatening, ultimately leading to a healthier future for citizens of Prilep. We are committed to supporting the vital work of our healthcare professionals and ensuring our community has access to the best possible care. Дел од персоналот веќе е обучен за оваа метода, а за дел треба да има обука. Стрес тестот ќе може да се користи со мој термин, така што се очекува во Прилеп да доаѓаат пациенти од целиот регион. Методата стрес тестот или ергометрија е неинвазивна, но доста вредна метода во кардиологијата, бидејќи е лесно за изведување, а од практичен и од научен аспект ни е потребна, бидејќи ги дијагностицираме сите случаеви каде што имаме нејасна причина за градна болка или рана детекција на коронарна артериска болест. Битна ни е за клиничка евалуација кај сите пациенти каде што имаме и сомнение, суспектност за исхемија и кај сите пациенти каде што постои голем ризик за кардиоваскуларна болест. Прекин имаме од цела деценија од претходно работење и сега. Има проблеми, треба да се заживее методата. Почнуваме со двајца кардиолози, ни требаат обука на сестри, планираме ангажирање на лекари од други кардиолошки центри за обука на млади специјалисти, специјализанти кои што се на специјализација, за еден поголем тим, за да има оваа метода континуитет. Ова е втора ваква донација за болницата во само два дена. После онаа на видео ЕЕГ апаратот, кој што се донираше вчера од страна на компанијата ВИК. Нови донации за Прилепската општа болница и набавка на нова опрема се очекувале идниот месец.